Управувањето со стамбени згради е регулирано со Законот за домување. При тоа, собствениците на посебни делови од стамбена зграда може да одлучат да формираат заедница на собственици или управувањето да го доверат на надворешно лице или фирма управител. Многу е битно дали е формирана оваа заедница на собственици како би имала правен субјективитет, затоа што во случајов се работи за кираџија, значи склучен е договор за закуп со одредено лице, треба да се провери во самиот договор во случај на неплаќање кој е надлежен суд и во кој рок може да се поднесе тужба. Оно што е очигледно е дека доброволна наплата на долгот за заедничко одржување на зградата нема и затоа единствено по судски пат може да се присили некој да го плати она за кое што сите плаќаат.